Почна реконструкцијата на игралиштето во штипската населба Блок 70 или позната како Леваци. Градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски истакна дека по 20 години локалната власт врши реконструкција на ова игралиште, кое е култно место за младите од оваа населба. Јавното претпријатие Стипион изработи проект за реконструкција на ова култно место овде во Блок 70, кој што за целата реконструкција ќе чини некаде 2 милиони и 400 илјади денари и во кој што се предвидени поставување на ново игралиште за кошарка и уште едно игралиште за одбојка. Површината на игралиштето за кошарка е околу 400 квадрата, а за одбојка е 280 квадрата. Целата работа планираме да е за прва фаза на изградба на овие игралиште, планираме за негде десетина дена да биде изградена. Во рамките на проектот предвидено е и замена на уличното осветлување со рефлектори, а ќе бидат поставени и нови огради, пристапни патеки и клупи. Бочварски истакна дека во оваа населба се јавиле и граѓани кои сакаат да донираат за игралиштето, но и за останатите кои ќе се реконструираат за да им служат на младите за рекреација и спорт.